Филипче како министер можеше да ја разреши директорката на хематологија, Ирена Пановска, доколку навистина сакаше да ги спречи тендерите од ќерка на татко, истакнаа денеска од ВМРО-ДПМНЕ. По неколку милиони секоја година завршуваа од сметката на клиниката за хематологија на сметката на доктор Пановски. Тоа е грдото лице на власта на СДС и ДУИ. Тоа е причината за која Филипче стана претседател на СДС. Кога ќе биде прозван за одговорност или ќе биде поведена постапка против него, да се вади на политички притисок и со надеж дека некогаш во иднина повторно ќе може да се повтори шемата со Пановски и ним сличните. Паралелно, Петровска денеска на својот Facebook профил обвини дека под притисок и закани во Министерството за внатрешни работи во рок од една седмица биле поделени 50 незаконски решенија за распоредување полициски службеници, а дел од нив и на раководни позиции. Во Агенцијата за разузнавање се назначи заменик директорка без законски потребното работно искуство. Се подготвуваат партиски послушници и во Агенцијата за национална безбедност и военото разузнавање. И Мицкоски најавува нова реформа на безбедносните служби и нивното спојување. Не, тоа ќе биде полициско-партиска држава со концентрација на моќ кај некој нов Горан Груевски. Напиша на својот Facebook профил Петровска.